Неговата важност е двојна. Од една страна станиците добиваат конкретни пишени видеоматериали од кои ќе може да се инспирираат и кои ќе може да ги користат како нагледни средства со што медиумската писменост посуштински влегува во основните училишта. А од друга страна соработката во мрежата и надвор од неа полека, но сигурно функционира. Беше преведен на 4 јазици, односно на македонски јазик, на албански јазик, на српски и на турски јазик и беше поделен на сите наставници кои што предаваат мајчин јазик во сите основни и средни училишта. Ние обучивме тогаш 1200 наставници од основните и од средните училишта кои што предаваат мајчин јазик, така што овој учебник се надеваме дека тогаш им користеше на наставниците кои што може да кои што всушност може да го искористат во насока на промовирање на медиумската писменост во образованието.